Ако овој клуб, ноќен клуб, дискотека, ги имало сите решени тие прашања околу лиценцата, околу дозволата за работа, безбедносните прашања, дали само во тоа се наоѓа проблемот? Дали, пример, овие случаи се случуваат и во европски земји? Еве, пример, во Грција, која што е членка на Европската унија, окей, не е од западно развиените земји, но се случи несреќа железничка, каде што исто загинаа околу 60-тина луѓе. И тоа беше директно поврзано со приватизацијата на железницата. Економијата никој не ја таргетира. Значи, основата на што почива све, значи профитот. Тоа е многу битно да се каже, значи, се ова се случува ради профитот, значи, дури и во конкретните случаи. Дурмо Турс профит, Беса Транс профит, модуларна болница, дури имаше од ИРЛ, значи, документарна цела, никој не одговараше, профит. Тука исто така профит. Страшно. Значи, мора тоа да се согледа. И врз основа на тоа, значи, да се организираат луѓето врз основа на таа, на класна основа, значи, мора да се организираат. Е, ако така се дејствува, тогаш може да се дојде до некои промени.